почитувани. На Светскиот ден на младите, социјал-демократската младина алармира за лошите и тешки услови со кои младите во Македонија се соочуваат секој ден и поради кои стравуваат за подобро утро. Лошите и погрешни политики на оваа власт најсилно ги почувствуваа младите во Република Македонија. 58% од младите во Македонија се невработени, затоа заминуваат во странство со билет во еден правец. Бројката млади кои заминуваат расте буквално секој ден. Поразителен е фактот што нашата држава останува без млади луѓе и без својата иднина. Бројката од 250.000 иселени млади луѓе од Република Македонија го вклучува алармот за црвената трева. Средношколците се под притисок на екстерно тестирање. Власта ментално и психички ги оптоварува младите со бесмислено тестирање кое не го валоризира агажманот ниту на учениците, ниту на професорите. Кога ќе завршат со таа голгота, следи нова голгота. Руинирани студентски домови, во кои до соба се доаѓа само со партиска книжка како придобивка на младите од власта на ВМРО-ДПМНЕ. Имаме високи партиципации за студирање, за кои нашите родители и последниот денар од својот џеп го даваат. Некои дури се задолжуваат со верба дека нивните деца ќе изградат сигурна и безбедна иднина во нашата земја. Дури 75% од младите сакаат да се заминат од Македонија. Го прашуваме најповикуваниот Никола Груевски, чуму високите партиципации и задолжувања кои мора да ги платјаат нашите родители, за да не поздрават на аеродромите со авионска карта во рацете? Држава без младина е држава без иднина. Младите луѓе се витален дел и движечка сила во општеството. На Светскиот ден на младите порачуваме. Ние, младите во Македонија, сакаме добро образование. Бараме шанса за пристојна работа без партиски уцени. Бараме државата почне да се грижи за нашата иднина, а не за нашето минато. Ние младите од Македонија сакаме иднина дома, а не надвор. Благодарам.